Предлог одлуката за измена за користење на јавниот паркинг простор за паркирање на подрачјите на општина Кочани, која се најде на дневниот ред на комисијата за сообраќај, јавна безбедност и противпожарна заштита, беше отстранета од дневниот ред. Покрај оваа комисија седница одржаа и комисиите за култура, спорт и образование, која имаше една точка од дневниот ред, а тоа е формирање на паралелки со помал број во општинските основни и средни училишта, и истата беше усвоена од страна на советниците. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природата на дневен ред имаше 7 точки, од кои извештајот за работењето на комуналното јавно предпријатие Водовод за периодот од 1 јануари до 30 јуни. Комисијата за мандатни прашања, избори и именување на дневен ред имаше 3 точки, меѓу кои предлог решение за именување на член на управен одбор на јавната општинска установа детска градинка Павлина Велјанова. Предлог решение за разрешување и именување член на управен одбор на јавната општинска установа библиотека Искра Кочани и предлог решение за именување на член на училишен одбор во средното општинско училиште Гоша Викентиев. Комисијата за финансии и буџет и локален економски развој на дневен ред имаше 3 точки, меѓу кои извештај за разрешување на буџетот на општина Кочани за периодот од вториот квартал од 2016 година, извештај за работењето на комуналното јавно предпријатие Водовод за периодот од 1 јануари до 30 јуни со финансиски показатели, како и предлог одлуката за давање помош на граѓаните зафатени од поплави на подрачјето на градот Скопје. Редовната 51-ва седница на Советот на општина Кочани закажана за во среда со почеток во 10 часот.